Во 2020 година, од град Скопје, рейтинг на Спасов добила над 16.000 евра, но исто така и 4.500 евра од Обштина Карпаш. Во 2021 од Обштина Охрид добила 15.000 евра. Сите тендери во период кога градоначалници се од редовите на СДС. Истата година, рейтинг на Спасов добила 60.000 евра од Министерство за здравство, предводено од неговиот сегашен шеф Венко Филипче. Понатаму, во истата година, во месец август, Спасов од владата добил тендер вреден цели 300.000 евра. Во 2022 година пак, исто од владата добил над 4.200 евра за промоција на македонското вино во Белград. Истата година во декември, Спасов добил тендер од 50.000 евра од Министерството за финансии и уште еден од 100.000 од Министерството за надворешни работи.